вечер, почитувани, добродојдовте во гласот на народот. Вечерашната тема, почитувани, ја дефинирав за и околу македонско-руските односи во делот на културата, во делот на она што значи основниот белег или еден стобнен на држава, а тоа е како да се воспостави линк на културна соработка меѓу две пријателски држави, тоа е Руската Федерација и Република Македонија. Ја наслови со една вистина во мене што ја носам, бидејќи да се живе во еден ист заеднички, да речам, и верски поглед. И се она што значи суштествено што имаш една заедничка, име заеднички содржател, именител, а тоа дека е народ кој меѓу себе се познава со векови, битисува со векови и обстојува со векови. Имајќи факт дека руската експедиција која денове престои во Република Македонија за македонската вистина, ми даде за повод за време на мојот престој во Свети Николе да ја иницирам ова вечерашна емисија од причина што најдов една прекрасна млада руска експедиција предводена од професори по историја и по историски науки, каде што дојда млади студенти да ја изучуваат и да се соочат со вистината, со она што значи артефакти кои се наоѓаат на тлото на Република Македонија. Затоа верувам дека вечера, почитувани, ќе бидете исполните вие, како што сум јас пред почетокот на емисијата, бидејќи и брификон што го направив и реализирав пред емисијата, верувате, ме остави без никаков коментар. Очекувам вечера да се јавите во емисијата, но дозволите ми пред да започнам и ги сопштам моите соговорници, да ја спомнам таа една убава информација која е повторно врзана за околу верата, религијата, а тоа е дека вчера се одржа една голема манифестација, еден голем 70-годишен јубилеј во кој се одбележа и роденденот на најстариот митрополит во Македонскијата православна црква, митрополитот Преспанско-Пелагониски и администратор австралијско-новозеландски господин Петар, кој е вечерва мојата маленкост и од мојата екипа сакам да му ја изразам мојата несвишната поддршка и да го честитам роденденот на најстариот митрополит на Македонската православна црква, на кој, да бидам искрен, на тој голем јубилеј учествува за време на литургијата и поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, како и митрополитот Тимотеј. Ја би ја замолил режијата веднаш да го пушти тој клип, а во едно потоа ќе прочитам некој дел од тоа што се случи во Битола. Драги мој, тоа беше еден голем 70-годишен јубилеј и роден ден на најстариот митрополит на Македонската православна црква, господин Петар.
Како што видовте, овој прекрасен чин се одржа во храмот Свети Димитри во Битола. Драги мои гледачи, реков нека почетокот на емисијата дека вечерва за мене преставеден празник, бидејќи гласот на народот покани, како што најав една млада руска експедиција, која дојде и да се уверат и доста да научат малце повеќе за македонската вистина, гледачи врз основа на артефактите кои се наоѓаат широм територијата на Република Македонија, поточно Била Зора. Тоа е еден голем археолошки локалитет за кој Македонија треба да се горде. Во интерес на времето, бидејќи има што да слушнете повеќе од моите согорници, дозволете ми да ги представам и да им посакам добро вечер, најнапред на професор Владимир Романов, руски историчар. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, Слободан. Чест ми и задоволство што сте заедно со нас. И господинот Александар Арсов, дипломиран историчар, историчар кустос, еднаку директор на Обштинската установа Народен музеј Свети Николе. Добро вечер, благодарам за покана. Задоволство ми и почитувани што со нас вечера ќе бидат тие што најмногу исто се заслужуваат внимание, тоа се младите руски идни историчари. Студенти кои дојдоа во Република Македонија, поточно во организација на големиот универзитет, Славјанскиот универзитет Гаврило Романович Државин. Прочем, и овие студенти се од истиот универзитет, а дојда на гости, да речем, та размена на студенти при истиот универзитет, студенти се од местото Тамбов во Русија, кој еве заедно во друштво, да речем, со професор Зоран Панов. Добро вечер и добро дојдовте. Професор по руски јазик. И ќе замолам да се представат моите соговорнички. Пожалуйста. Меня зовут Нестерук Катя, я магистрантка первого курса исторического факультета. Здравствуйте всем. Да, можете вы включить своего микрофона? Да. Сори, помогните нас ассистировать. Нет. Вред. Случайно. Повелите. Здравствуйте, меня зовут Чумак Андрей, я студент третьего курса факультета истории. Я приехал в Македонию, чтобы познавать археология. Здравствуйте, меня зовут Шокова Елена, я студент второго курса педагогическое образование история. Приехала в Македонию тоже на археологические раскопки, так как являюсь будущим учителем истории. Это должно быть интересно. Так, профессора, че не дадете мне один комментарий или один превод за сите троицата? Значи, имените, презимената нема потреба да ги преведуваме, се представи самите. Тие се студенти на факултетот за история при Тамбовскиот државен университет, кој што го носи истото име како и нашиот Гаврило Романович Државин. Така. Како што реков, значи, главната причина за што се дојдени секако да истражат повеќе археологијата во Република Македонија и затоа ќе ја замолам режијата да додиме со првиот клип, тоа е Била Зора, и вас почитувани моцку да ве подсетиме и да дознаете малку повеќе за овој локалитет. Драги мои, имавте можност да ја видите вистинската слика за околу Била Зора.
не случайно малце по-дълго траеше от предвиденото, но како и да е за вас, кой първ път се встречавате с овој термин, с овој археологски локалитет, кој е ви дава да е вистинска слика и вистински димензии, што значи тоа што Македонија го има во својата археологска карта. Еве тоа нека биде првото моје прашање за домачино, да речам, на вечерашната емисија, ако ми дозволите, така би го насловил, дека е домачинто Александар Арсов како директор на музеот и кој исто така би ќе даде една оценка зашто се дојде ни оваа екипа, оваа експедиција, токму на овој локалитет. Уште еднаш добро вечер до вас и до вашите гледачи, и до вашата почитувана телевизија. А, како што рековте, јас сум директор на Обштинска установа Народен музеј од Свети Николе. Функцијата ја вршам од 2014 година, меѓутоа и предходно, нели, кога зборуваме за Била Зора, и предходно тече истражувањата за тој познат археолошки локалитет, кој што од ден на ден станува се повеќе интересен, има и зошто, верувате, до градот на мисијата ќе полемизираме и на таа тема. Значи, вака, ние во почетокот на 2014 година, тогаш и почнав активно да соработувам со професорот Драги Митревски, наш, значи, еминентен стручњак, еден од најпознатите археолози во Република Македонија, почитуван професор на факултетот за археологија при Универзитетот Кирил Методој во Скопје, кој што е инаку раководител на истражувањата на археолошкиот локалитет Била Зора од 2013 година. Професорот Митревски веќе имаше воспоставено една пракса Била Зора покри истражувањата да се користи како место каде што студентите кои што изучуваат археологија, ќе доаѓаат и ќе извршуваат она теренска пракса која што е необходна за да го надополнат нивното знаење и нормално ќе ги прошират нивните знаења, ќе го збогатат своето CV како археолози дека учествувале на тој локалитет. И така јас се придружив на таа негова иницијатива и начело беше да работиме со факултетите од Република Македонија. Меѓутоа, подоцна дојдевме до идеја заедно со професорот да го тоа интернационализираме, односно да ги отвориме вратите на Била Зора за целиот свет. При една посета на Славјанскиот универзитет во Свети Николе, со кој што морам да кажам има одлична соработка, а и господинот Јордан Ѓорчев, за многу кратко време наидовме на разбирање кај него, се договоривме тие да помогнат, да посредуваат при наша комуникација, контакт со студенти по историја и археологија од Руската Федерација, односно за почеток од универзитетот во Тамбов, кој што е, нели, тие се еден вид на ќерка, да речеме, факултет на тој универзитет, го носат истото име. Сето тоа кое што го говоревме се претвори во пракса. Оваа година пристигна, значи, првите студенти кои што се овде да го пробијат мразот, да се запознаеме, да им покажеме со што располага Македонија, со што располага општина Свети Николе, како општина која што, верувате, на својата географска територија има 260 регистрирани археолошки локалитети од повеќе периоди, од предисторија, рана предисторија, неолит, рана антика, со, да речеме, начело Била Зора. Имаме од антика, од хелинистички период, римски период, еден куп локалитети, среден век. Значи, од сите можни периоди кои што се значени за нашата држава. Меѓутоа, Била Зора се истакнува затоа што нуди многу можности за истражување, затоа што всушност тоа е најголемиот град на пајонците, кои што до сега беа недоволно истражени и токму заради тоа таа енигма сакаме заедно со нив да ја разоткријаме. Така. Благодарам во секој случај, господин Романов, вие сте шеф, да речем, на оваа прва руска експедиција која дојде во Македонија, поточно во Свети Николе, на еден голем археолошки локалитет, да се увери во таа вистина што ние говориме вечерва и господин Арсов што ја збори, ја дефинира таа археолошка граѓа што ја има археолошки наоѓалиште, речем, кој потврдува дека Македонија не е фикција, не е фраза, туку е вистина. Како ја доживувате сето ова вистина што ја гледате со своји очи? Господин Романов, вы руководитель группы, которая приехала в Македонии, и что вы можете сказать о этой правде в Македонии? Как вы понимаете здесь нас? Ну, прежде всего, мне хотелось бы сказать о том, что у нас достаточно много интересных научных контактов с Международным славянским университетом. Би сакал да потенцирам дека ние имаме многу интересни контакти со Международниот славянски университет од Свети Николе.
И вот один из них – научно-исследовательский проект, который связан с археологией. Еден од нив е и научно-исследовательская работа, која што е поврзана со археологијата. Все студенты-историки, которые учатся в нашем университете, обязательно проходят археологическую практику. Сите наши студенти, кои што студираат историја, задолжително поминуваат археолошка пракса. Как правило, это практика на археологических экспедициях в нашем регионе. Значи, како по правило, тие експедиции се организираат во нашиот регион, во нашата област. И вот было очень интересно отреагировать на предложение от македонской стороны поучаствовать в такой экспедиции, связанной с античной археологией. И беше много интересно за нас да реагираме на поканата да участвуваме во оваа археологска експедиција која што е поврзана со античка Македонија. Какую цель мы ставили перед собой? Ну, первая цель, конечно, познать Македонию, узнать нечто новое, связанное с древней историей этой страны. Каква цел си поставивме ние пред нас? Се разбира, првата цел е да ја запознаеме Македонија, да ја запознаеме таа древност. Если посмотреть самые такие главные по нынешним временам источники знания, ну, какую-нибудь Википедию, ако ги погледнеме главните извори на знање кои што се денеска во светот, како например Википедија, то мы там в рускоязычном варианте не найдем практически никакой информации о Белозоре. Значи во варианта такој што е на руски јазик на Википедија, ние не можеме да најдеме никаква информација за Белозора. И поэтому вот только оказавшись здесь, мы поняли насколько это уникальный. И откако се најдовме овде, ние сфативме колку тоа е една уникатна појава. Он уникален, конечно, прежде всего с точки зрения неких таких истоков македонской государственности, македонского народа, македонской истории. Уникатност се состои во изворите на македонската уникатност, на македонската држава, на македонската история. Потому что только вот эта первая неделя, когда мы сумели прикоснуться к этому историческому памятнику, она наглядным образом доказала нам это. Затоа уште во првата недела, кога ние успеавме да се најдеме на овој локалитет, тоа веднаш се докажа на лице место. Даже самый для древней истории такой главный артефакт, колористика, цветовая гамма Белозоры. Дури овде сакам да ја потенцирам бојата, гамите на бојата во Белозора какви се. Показывает, что цвет флага Македонии современный непосредственным образом связан с этим. И покажува дека бојата на современото македонско знаме е поврзана со бојата во Белозора. Вот эти, казалось бы, маленькие факты, они несут очень большое значение. Овие мали факти носат много големо значение. Понимали вот эту древнюю историю Македонии. За да ја сватиме таа древна история на Македонија. Професор, колку се учи македонската история во Русија? Сколько у вас учат про македонскую историю? Ну, честно говоря, про македонскую историю у нас учат не так много. Честно, искренно да кажам, македонската история не се учи много у Кайнас. Конечно, есть у нас небольшие отрезки истории, которые связаны с античным периодом. Се разбира дека имаме одредени исечоци кои што се поврзани со античкиот период. Мировой истории. От светската история. И, соответственным образом, без Александра Македонского, без державы Александра Македонского, конечно же, мы не обходимся. Это важная часть вообще. И се разбира дека не можеме да не ја учиме државата на Александр Македонски и самиот Александр Македонски, кој што е важен дел от светската история. Конечно, есть у нас и средневековые отрезки македонской истории, или даже не столько македонской истории, сколько несколько так связей с Македонией. Се разбира, имаме и инсерти от средновековниот дел на Македонија, но не само како Македонија, туку нешто што е поврзано со Македонија, во врска со Македонија. Потому что говорить о славянском языке, о прославянской культуре, о начале православного верования в России без вот этих связей просто невозможно. Затоа кога зборуваме за праславянството, за словените, за
християнството без Македония не можем да поминеме. Мы прекрасно знаем, и это наши такие же святые, как и святые Македонской церкви, и Кирилл и Мефодий, и Климент Охридский. Ние много години знаем святителите, кои што се и канези славиме, како свети Кирил и Методи, свети Климент. Вот это древняя история. Конечно, мы говорим и о современной истории Македонии. Се разбира. Формировалась македонская государственность. Как македонский народ боролся за независимость. Этому уделяют, конечно, в общих курсах не так много времени, но, как правило, главные факты, они обязательно присутствуют в наших курсах мировой истории. Значит, се разбира, покрай за древната история, ние зборуваме и за современната история, формирањето на современната македонска држава и на тоа се посветува внимание на обштите лекции кои што се предаваат кај нас. И у нас есть очень авторитетные ученые, которые занимаются историей Македонии, историей македонского вопроса. И имаме много авторитетни научници, кои што се занимават со историјата на Македонија и историјата на македонското прашање. В том числе и в системе международных отношений. И исто ова и во делот на меѓународните односи. Ну и без всяких сомнений, последний этап, современный этап, это уже такой отдельный как бы блок знаний о Македонии, как формировалась новая македонская государственность, как она развивается, с какими проблемами македонский народ ныне сталкивается. Се разбери, имаме блок посветен на современната Македония, формирањето на современна Македония и со какви проблеми се сретнува во своето постоење. Поэтому, если подвести итог, вот мне кажется, что наше знакомство с македонским народом, с македонской историей, это некое такое понимание общеславянского единства, которое всегда присутствовало во взаимоотношениях России и Македонии. Ако ремизираме, можеме да кажеме дека овде имаме една общославянска култура, која што секогаш постои во односите помеѓу Русија и Македонија. Интересно што го слушаме од прва како историчар, како ја дефинирате доживувате Македонија, но искрено прашувам, вашите учебници, дали ја изучувавте на античка Македонија? Еве, само да ве подсетам, ја и пред брифот ви дадов една информација, историчарот е тука, знаете дека и Генеа и Мадридскиот институт направили истражување, дека во ДНК-та на македонскиот народ кој живее тука има 33% од античките македони, македонци. Како го доживувате ве ева, како русин, како наш пријател, ова информација? Дали Македонија е вештачка творба, дали македонскиот народ е народ кој постои од коминтерната е дефиниран или од четвртата навак? Што думаете се о Македонија? Македонци е искуствена создание, которое существува 44-та года и дальше, или што-то другое? Ну, мне кажется, что говорить об искусственности Македонии нельзя. Се разбира дека не можеме да зборуваме дека Македонија е вештачка творевина. Знакомство вот даже за эту неделю с Македонией позволило во всяком случае мне сделать вывод о том, что македонский народ это совершенно не искусственное создание. Македонские границы, может быть, и могут стать предметом обсуждения. Но то, что македонская идентичность существует, я в этом глубоко убежден. Длабоко сум уверен дека македонскиот идентитет постои. Македонците не може да бидат вештачка творевина. Може да се дебатира околу македонските граници, но во ова првото не се сомневам. Така. Да се префрлиме на младите со тоа што дојда, како реков, една руска експедиција млада. Тоа се студенти при историскиот студенти при факултетот за историски науки. Еве од прва рака да почнеме со Андре, да можеме да речам млад студент кој доаѓа исто таму. Андре, како ја доживуваш Македонија? Андре, што ве думаете, как вам Македонија нравится? Мне очень нравится в вашей стране, особенно я хотел бы отметить тот факт, что за небольшой период, в котором мы здесь находимся, я нашел себе уже новых друзей. Мне очень приятно осознавать, что у меня есть друзья не только в России, но уже и в Македонии. Се разбира, мене Македонија многу ми се допаѓа. Ова недел, откако престојуваме овде, успеав да си најдам и нови пријатели, другари. Значи, покрај моите руски другари, имам и нови другари во Македонија.
Што се однесува за темата, што веќе говориме, дали Македонија е фикција или е вистина, како ја ти доживаш? За тоа што го виде како артефакти, како археолошка граѓа. Ето што вој посматрали там на раскопках. Што думаеш тај? Македонија е искуствена е што-то или што-то друго е? Ну, раскопки проходят у нас очень интересно. Мы находим каждый день какие-то небольшие артефакты, амфоры, различную керамику, поэтому интерес у нас очень большой к этому месту. Локалитетот е многу интересен. Секој ден ние наоѓаме делови од амфори и разни други предмети и е многу интересно. Да. Ние имаме кадри, режијата ќе ја замолам, фотографии каде што е регистрирано како вие се однесувате, едно што работите на археолошкиот локалитет Била Зора, па можеме да ги проследиме. Еве, да замолам вашата колешка да ни одговори како се незините печатоци од прва рака, да речам, на самата посета на локалитетот Била Зора. Как все ваши впечатления от раскопках? Вы знаете, я первый раз участвую на раскопках, и я настолько воодушевилась этим. Это действительно здорово прикоснуться к античной истории. Я с первых пот участвовал на такви археологические исследования, и много мне се допадна ова. Это незабываемое впечатление, когда ты пласт за пластом снимаешь исторические, да, вот эти пласт, и находишь что-то, что относится к античности. И моя первая находка была, это наконечник стрелы. Это незабываемое впечатление. Значит, много интересно. Не заборливи се тие импресии, кога откриваш слой по слой от историята. И јас најдов еден врв от стрела, и тоа е за мене нешто незаборавно. Интересно. Елена? Или Катја беше, јас се извинам. Елен. Да, Елен. Еми, тебе истото прашање постало. Тот же вопрос. И тебе, Елена? Ну, я на археологических раскопках не в первый раз. Я уже была на исторических раскопках только в Тамбове. Јас не сум за прв пат на археологски истражувања. Веќе имам учествувано во археологски истражувања во Тамбов. Но мы копали не такую древнюю историю. Но нашите наоѓалишта не се со толку стара древна историја. Овде ние работиме, копаме во периодот до нашата ера и е многу интересно. Это очень большой културный слой. Тоа е еден многу голем културен слој. Это очень большая история. И многу голема историја. Што ќе реализирате во вашиот дневник? Еве за вас, кој е најголемиот ден за овие 8 дена во истражувањето? Самој большој ден для вас во раскопках до сих пор. Какој? Самој большој ден во смисле значение. Важно. Што нашли? Находили очень красивую амфору, хотя она была разбита, но собрать ее, в принципе, можно. Ние найдовме много убава амфора, и ако тая е скршена, може да се реконструира. А еще мы нашли железную фибулу. И найдовме железна фибула, исто така. И пряжку для сапог. И? Пряжку для сапог. Дел за поврзан со чевлите. Да, еве, тоа се фотографиите, почитувани гледачи. Значи, како младите студенти од Тамбој, Тамбов, кај што еве дојда кај нас на една практична работа заедно со колегите, еве со музеот, да речем, и заедно со организација на Александар Арсов, директорот на историскиот музеј во Свети Николе. Овој археолошки локалитет, господарство, ја ќе замолам малце една ексклузивна информација, би бил почестен доколку ми дадете нешто што очекувате наскоро да објавите, имајќи факт да бидам искрен, со години сум да речам за околу археолошките ископини на Македонија, но тука секогаш ми представа како една мистерија Била Зора. Значи тоа дека тука навистина ќе биде местото на поклонение на голем број народи кои ќе дојдат наскоро во Македонија. Па вака, јас ке се надоврзам на оно што го каже колегата Романов, дека ексклузивноста на тој локалитет е интересна затоа што Била Зора, видите, Била Зора досега не е истражувана, значи во периодот од претходните децени не беше истражувана воопшто. Имаше некои сондажни истражувања и така натаму. Јас за вашите гледачи сакам една кратка генеза, значи на краток увод да дадам, за да имаат представа што всушност е Била Зора и што представува. Значи локалитетот античка Била Зора прв го убицира во 1976 година професор Миклучич. Да. За прв пат, значи, се поставува стрелката дека токму на градиштето кај село Кнежи се наоѓа
познатиот антички град, пред тоа имаше разни полемики дека кај Велес и така натаму. Меѓутоа, како времето одминува, се вршат некои сондажни истражувања. Во меѓувреме, во 90-те е пронеден оној духовен басейн кој што се наоѓа во подножјето на градиштето, кој што е уникатен, морам да кажам, во овој дел на Балканот. Како што се моите сознанија, таков друг не постои. Така. Мислеа дека е резервар за вода, меѓутоа како времето одминува, истражувањата веќе покажуваат дека се работи за басейн за култна намена, кој што го користеле нашите предци. Пајонците, пајонските племиња, кои што исто така морам да се надоврзам дека во минатото се многу малку истражени, а се спомнуваат многу одамна, значи уште во периодот на Илијадата, уште Хомер ги спомнува како племе кое што се бори на страната на Троја. Значи не се борат на страната на грчките племиња, градови полиси тогашни, туку на страната на Троја. Што тоа значи, самата публика веднаш ке свати, значи тие се посебен народ, немаат никаква конекција со грците, се разбира, освен во тој период коегзистирале заедно на тој Балкански полуостров и имало трговска размена и така натаму и така натаму. Тоа го покажуваат и одите. Меѓутоа, систематските археолошки истражувања кои започнуваат во 2008 година на локалитетот Билазора, започнуваат со колеги од Тексашка фондација за археолошки истражувања, професорот Найтингер и неговиот тим, исто така и студенти од повеќе држави во светот, значи да не стекнат печаток гледачите дека ние еве работиме само со студенти од Русија, баш напротив, Билазора е отворена за сите, значи буквално за сите млади археолози, па зошто не и стручњаци да дојдат, да видат со што располагаме, заедно да го истражиме тоа и да ги откриеме одговорите кои што веројте висат со векови околу пајонците и мистеријата кои што се обвиткани тие. Од 2008 до 2013 година се вршат првите истражувања, се отвара оној влезен дел на акрополниот дел на градот, кој што укажува дека веќе се работи за големо здание, значи за голема архитектура, самиот бедем, импозанта големина, зборам за тој антички период, кога таквите градби не често добивале големина од 3 метри, значи широчината на зидот е 3 до 3,5 метри. Тоа е едно огромно здание, самата архитектура по себе представува интерес, значи најголемото богатство на Билазора е самата архитектура и на крајот најновото откритие кое што професорот Митерски веќе со неговиот тим и со колегите од Русија го откриваат е владетелската палата на Билазора. На кои владетели? На владетелите на пајонците, значи пајонските кралеви. Сите наоди кои што излегуваат на површина увертира на сето тоа дадоа американските истражувачи, заедно со нашите се разбира. Меѓутоа, наидовме на некои различни толкувања. Тие беа убедени дека се работи за палатата на Филип Пети, издадоа извештаи. Меѓутоа, професорот Митрески веќе и тимот археолози кој што работи, словно можеме да кажеме дека се работи за постаро, значи за некои 150 години, може би има па и 200 разлика од тој период. За сите тие прашања нормално професорот во некоја наредна прилика ќе ви одговори. Сепак античка Билазора функционира од 7-миот до 3-тиот век пред нашата ера. Процветот, односно вистинското светло го добива во 5-тиот и 4-тиот век, односно истиот период, пошто знам гледачите ќе ги заинтересира, истиот период кога и во античка Македонија, во долниот дел на Македонија, ќе речам, е процветот на тогашното кралство на Аргеадите, да речам. Значи, овие пајонци што живеат овде и тие што живеат долу се многу, многу блиски едни до други. Тоа сето ќе се докажува во иднина со сите овие ископувања кои што ги истражуваме, а верувате, сите наоди кои што излегуваат укажуваат дека тоа е народ со високо развиена свест, градителски способности, креативни, висока развиена цивилизација со едно импозантно здание како што е таа палата која што верувате, со поддршка од Министерството за култура, морам ова да го споменам, благодарност огромна до министерката Елизавета Канчевска-Милеска, до Управата за заштита на културно наследство, а кој што наидовме на разбирање, ја сватија големината и моментот дека тоа место мора да се доистражи, мора да се работи, ни дадоа континуирано и даваа поддршка, но оваа година добивме неколкукратно поголема сума за да ја отвориме владетелската палата. Кога се очекува да се отвори палата? Значи, во моментот некаде околу 70-80% од информациите кои што ги имам од стручниот тим и професорот Митерски е отворена палатата. Имаме некои имотно правни нерешени односи во делот на една парцела која што нели ја зафаќа, меѓутоа ја зафаќа палатата, меѓутоа и тоа ќе го решиме во многу кратко време, бидејќи работите на Билазора се такви
не можат да чекат. Значи, градбите се от камен песочник, които много бързо се разпадя, така да е много важно да се отвори що по-скоро. Благодарност пак до Министерството за култура и Завод Индузей Щип, колегите, които изработят проект за конзервация и защита на локалитета, за първ път морам да кажем. Откако ке се отвори и се направи този проект, мислам дека и проектот за конзервация ке оди паралелно веќе со нашиот и до година очекуваме да почне да се тоа конзервира, да се реставрира и веќе да добие еден добар лик палатата. Верувате дека ќе биде едно интересно место кое што од ден на ден луѓето само иницијативно доаѓаат да го посетат. Што е тоа што ги привлекува? Значи, она е енигма, што има таму, што се случува, кои кралеви, какви кралеви. Да видам искрено, цело време се беше, се чуваше као тајна, таинствено ве, јавно говорам, говорев со многу ваши колеги, значи отворено, за Лихнидов, за Хераклеа, за Скупи, за Стоби. Меѓутоа, кој ќе дојде била зора, се чути, штама? Што е работата? Не, ќе дојде време кој ќе се вака, значи, чуе во историските извори, била зора спомената неколку пати, нема некои големи историски пишанија, факти за неја, значи се знае. Спомната е дека Филип Пети ја освоила, односно ја, ајде почнем порано. Филип Втори ја интегрира Пајонија, Пајонското кралство во античка Македонија. Тоа се случува за времето на владењето на Филип Втори, значи таткото на Александар Македонски. Пред тоа, античките пајонци постоеле како независни племиња, кои што во еден момент, некаде Пети век, стануваат кралство, имаат свои кралеви, куваат свои монети, кои што ги ноѓаме на локалитетот Билазор и ширум Македонија. Пајонците живеат, значи, од, да речеме, во Грција, па Македонија, па има дел дори од Бугарија, Тјустендил, па и во Јужна Србија има делови на Пајонија, најсеверниот дел оние агријаните, кои што се најпознати, највоинствени. Тие, значи, се создаве на кохезија, кога моќниот Филип II ги интегрира во државата, меѓутоа, многу важен момент. Била зора е престолнина на независните пајонци. Значи, сите тие завиени, што рековте, мистерии, кои што не може луѓето да ги, нема податоци од каде да црпат информации и да полемизираат, сите тие празни демагогии веќе паѓаат во вода со она што го наоѓаме на Била зора, а тоа е дека функционирале како независни пајонци, имале своја палата, биле исклучително моќни, значи, имале хиерархија, имале свој крал, Филип II ги остава да бидат независни, че тие случили договор. Народски кажано, ќе ви оставам да имате кралство, имате свои кралеви, ковете свои монети, јас додека се занимавам со грците на југ и додека правам планови за освојување на Азија, вие чувајте ми го градот. Од дарданците и останатите племиња кои што живееле на северот, од Пајонија, тие тоа и го прават и најпознати имиња, еве да кажам, кои се тие кралеви, значи Агис, Ликеј, Патрај, Авдолеон, Леон, Дропион, сите тие се кралеви, има и други познати кои што ковале свои монети, ги наоѓаме, имаат, ќе видите некои фотографии кои што ги донесовме. Значи не се само монетите, оно што е привлечно, обично луѓето монетите ги интересираат, меѓутоа според нив се одредува нели староста на локалитетот. Верувате дека толку многу работите беа за возавина форма, од ден на ден се повеќе се раздеснуваат и одговорот го дава професорот Драги Митревски, ексклузивно во вашата емисија, ќе ја најавам неговата книга, првата книга на македонски јазик за Била зора. Тој е најповикан да даде одговор и тој е еден вид на отчет за она што се сработи до сега на локалитетот. Насловот на книгата е Античка Била зора, преслонината на независните пајонци. Промоцијата ќе биде во петок. Имате покана да присуствувате во просториите на Славјанскиот универзитет Гаврило Романович Државин во Свети Николе, кои што се и кои издавачи заедно со Народен музеј. Инаку мене ми посебно чест и големо задоволство што Општинската установа Народен музеј за прв пат во 30 години постоење музејска дејност издава книга и токму за Била зора. Значи, тоа беше едно голем поттик за мене и за тимот со кој што работам. Благодарност до професорот, до нашите пријатели од Славјанскиот универзитет, кои што се кој издавачи. Секако Јордан Ѓорчев, кој наистина е неуморен работник, да речам, и човек кој дава несебична подршка се за околу анимирање и она што се локал патриотизам. Локал патриотизам. Кога сум Зоран, после ќе дојме токму за вас да ни кажете како е функцијата и како работите во универзитетот, Славјански универзитет. Професоре, го слушнавте се тоа. Како ќе, кога ќе се вратите во Русија, како ќе биде телеграфски вашиот извештај? Кога вредно се сврси,
Что коротко, студенты? Что расскажете о вашем побывании здесь? Ну, во-первых, мы еще раз обратимся к тому, что нас связывает большое количество научных проектов с Международным славянским университетом. Уште еднаш ќе потенцирам дека нас не поврзуват голем број заеднички научни проекти со Славянскиот университет од Свети Николе. И самое главное, вот то, что сказал Александр, работать в Белозоре еще можно много лет. И самото, најглавното, оно, што го речи Александр, во Белозора може да се работи много години. И это будет, я уверен, еще большое количество новых открытий, которые, наверное, можно будет назвать даже революцией в античной истории. Уверен сум, сигурен сум, дека ќе има многу нови открытия, кои што може да доведат до революција во античката историја. И вот то, что мы, во всяком случае, здесь увидели, думаю, это будет обязательно интегрировано в наши курсы античной истории. И оно, што го видовме овде, ние ќе го интегрираме во нашите предавања за античката историја. Дали вреди, професора, да го смениме нашето име на државата, нашиот идентитет, нашиот јазик, за нешто што се вели членство во нека организација која не е сигурна, да го уништиме нешто што не се купува, ниту може да се трампа? Это вопрос для ситуации в Македонии. Надо ли сменить собственное имя, продать свой идентитет для членства в союзе, каком-то союзе? Ну, это, конечно, внутреннее дело Македонии. Все разбира, то есть внутренние работы на Только Македония. Македонский народ может стать инициатором каких-то инициатив в этом направлении. И само македонский народ может да быть инициатор за било какви работи во било какви насоки. Но без всяких сомнений, Россия, как великая страна, всегда поддержит устремление Македонии к собственной независимости, к тому, чтобы любые союзы, в которые Македония может войти, все равно сохранили идентичность македонского народа. И се разбира, Русия, как голема земля, секогаш ще ја поддржи независимостта на Македонија. И влегувањето во било какви сојузи и пактови треба да ја да го задржи идентитетот на државата и самобитноста. Така. Интересно, гледачите ќе ги вклучам, но тука би ја замолил режијата, ако може, само мала пауза, имаме реклами и една музичка номера и веднаш се враќам во студиото. Телефоните се отворени, почитувани, имате можност директно во живо да поставате прашања, мој прекрасен соговорник. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Промотивно до 31 март можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АДЕС Скопје со рок на отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата. Без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. За деновите кога виталноста значи се. Кога е потребна енергија плюс. И кога хармонијата е движечка сила што носи здравје. Со голема посветеност го создадовме новиот функционален јогурт Здравје плюс, кој го раздвижува дигестивниот систем, создавајќи рамнотежа во вашиот организам. Здравје плюс. Йогурт, кој те раздвижува. ЕВН Македонија ви доделува вредни награди за енергетски ефикасен дом. Ажурирајте ги вашите податоци во ЕВН Македонија и играйте за вредностни ваучери од 100 000 или 30 000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evn.mk. ЕВН. Секогаш тука за вас.
Традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. Како што ја следите мисијата да подсетам вечера со нас се студенти при Факултетот за историски науки при Универзитетот Гаврило Романович Државен од Тамбов, Русија, кои заедно со своите колеги, да речем во Свети Николе, имате на меѓународна соработка во делот на археологијата. Чест и задоволство што вечера наистина ми е голем предизвик што господинот Владимир Романов, професор при истиот университет е вечер во студиото, заедно со господинот Александар Арсов, инаку прв човек на историскиот музеј од Свети Николе, и мојата десна рака и голем предизвик Зоран Панов, професор по руски јазик, кој заедно од левата страна е во друштво со младите студенти од Тамбов, кој е дојдоа во Република Македонија на една практична работа да видат што е тоа археолошка граѓа, археолошка географија, бидејќи реко Македонија треба се горде 20 метра да се има таква археолошка географија, богме секој ќе позавиди, затоа е рак рана на големите земји кои сака да имат Македонија како привезок. Сега ја не можам да се одлепам од мојот коментар, но тоа е вистината, почитувани, но како и да е. Еве, ги отварам телефоните за вас, но пред да ве вклучам, да уште едно прашање. Професоре, Македонија го има својот балкански Русалим. Да бидам искрен,
меѓу првите бевме во државата во медиумите, што му го дадовме тој атрибута, го има. Бидејќи има 365 цркви, колку што годината има денови. Како го доживувате се тоа, имајќи факт дека Македонија е држава која и подари религија на Русија? Значи, Македонија има свој балкански Јерусалим, ета город Охрид, которај и вашим руским подарил религију. Какво е ваши впечатления од Охрида, который имее 365 церков на своем територии? Ну, честно говоря, я был очень потрясен вот посещением Охрида. Это совершенно такое святое место. Јас бев чудоневиден од посетата на Охрид. Тоа е еден вид свето место. Потому что действительно здесь явно видны вот эти вот истоки той духовности, которую отличают славянство. Значи, овде се очигледни изворите на духовноста, со која што се одликуваат сите словени. И вот эта духовность, на мой взгляд, очень серьезно сближает македонцев и русских. И ова духовност, според моје скромно мислење, многу ги сближува македонците и русите. Вот когда я пришел в эти храмы старые, увидел фрески, увидел иконы. Кога влегов во тие стари храмови цркви, видов фрески, видов икони, я понял, что я нахожусь, может быть, в средневековой России. Вот этот дух, он именно такой, изначальный. Сватив, како да се наоѓам во еден вид на средновековна Русија. Има таа духовност, како што била во средновековна Русија, кој што е многу значајна. Да, одат инсерти од Охрид во секој случај. Рековме дека неслучајно го носи тој атрибут Балкански Русалим. Неве, господин Арсов, како е однос, бидејќи професор Лилчич беше мој соговорник, неодамна и за еден ново ножалиште во Димир Хисар, тоа исто е на една воена касарна на Александар Македонски, и каде што беа пронадени и ковани пари, нели монети. Што мислите, што значи тоа за туристичкиот туризам, да речем, тој археолошкиот туризам, што би треба се горде Свети Николе? Па, целата наша динамика на активности се однесува во тој правец. Так. Значи, ние замислата, значи, покрај работите кои што ги тераме за откривање на археологијата, археолозите си ја работат, нивната стручна работа, осознавање на сите оние работи кои што не сме ги знаеле досега, сите оние книги кои што чекаат да бидат напишени, ќе бидат напишени, меѓутоа за сето тоа треба презентација, сето тоа треба маркетинг, сето тоа треба се презентира. Мојата интенција, мојата идеја беше покрај, значи, почнувајќи со оваа меѓународна соработка, да ги интензивираме напорите да донесеме студенти од странство, кои што ќе научат археологија, ќе ја запознаат Македонија, ќе ја пренесат вистината за она што го виделе. Кај нас, со што ние располагаме, бидејќи Македонија има огромно културно богатство, спомнавте професорот Лилчич дека открил тврдина, тој откри многу тврдини и уште толку може би чекаат да бидат откриени. Значи, ние сме едно мало парче земја со огромен потенцијал, зборам за археолошки туризам. Огромен, неискористен, и тоа треба да биде фокус за зборам за нас како локално стоеново. Локалната самоуправа веќе направи голем чекор во тој правец. Значи, Билазора е првиот локалитет во Република Македонија, според моите сознанија, кој што има асфалтен пристапен пат, должина 1 километар, со што се олесни пристапот за сите туристи, за студентите, за археолозите, за да може да биде посетен. Значи, сите овие инвестиции во културата, во археолошките истражувања треба да се вратат. Единствен начин е преку промоција, преку продажба на знаењето, размена на искуства, донесување на студенти кои што нашата идеја е наредната година барем 30-тина од странство да дојдат, да учествуваат, да платат за тоа што ќе научат, да дојдат искуство. Еве, ме гледаш на линија, рекоме ги отвараме телефоните. Добро вечер. Повелете, кој се јава? Ало, добро вечер. Ало, добро вечер. Во програма сте, повелете. Да, повелете. Добро вечер, господине Томич. Добро вечер. Дардан Венецки на телефон. Повелете. Поздрав до вас, поздрав до гостите, директорот на археолошкиот музеј Свети Николе и гостинот од Русија. Со големо задоволство следам вашава емисија. Мене Свети Николе ми е слабост и неговите знаменитости.
pošto sam učestvovao ovo delo tija sučuvanja i istraživanja, baš me raduva što vlezemo kapitalnite istraživanje kapitalnite investicije za ova godina, tako da bide i narednata. Međutim, sakam da mu predložam na direktorat, mislim deka je najkompetenten, da organizira zajedno sa strukturite od Sveti Nikole nešto pogolemo. Mislim deka ne se dovoljni sredstva da što ga odvojila ministerstva da ide ko se to kapitalne investicije, zato što najgolemijot Пајонски град го заслужува тоа. Мислам дека време е да се открие нешто повеќе, али за тоа требаат повеќе средства, повеќе луѓе, повеќе археолози. И мислам дека тоа ќе биде нешто фрапантно. Еве ќе откријам за гостите во студиото, но и за гледачите еден податок. Пајонското царство, според записите од Херодот и од Ариан, античкиот римски историчар, се протегала до Дунав и Сава. Значи, Пајонското царство е до Дунав и Сава. До Лариса на југ и до Драч на запад. Ова го запишал Херодот во својата историја и Ариан во своето дело Индија. Сите го цитираат Ариан и неговата Анабаса, но никој не ја цитира Индија, во кое што децидно кажува, набројувајќи и реките во Европа пред цепловните, дека Пајонија се протига до Сава и, и Дунав. Зато што тој вели, Сава се влева во Дунав, во земјата на Пајонците. И ќе ми биде драго, ако се продолжи со ваквите истражувања, еднаш веќе да искочи македонската вистина на виделина и евену еден оригинален предлог е на донаторска конференција моќните бизнисмени во Македонија да издвојат пари затоа што овој локалитет заслужува да биде истражен до крај. Така. Благодарам многу, Дардан. Тоа е нашиот колега Дардан Венецки, која ве даде поддршка за ова иницијатива. Но колку се вични нашите бизнисмени да стават раце врака в джепа да дадат некои средства, тоа е сосема друго прашање. Не би ги ставил сите во исти кош, затоа што е да напоменам, кога сме кај бизнисмени, значи имам контакт со локалната бизнес заедница за еден друг проект кој што паралелно со истражувањето на Била Зора го замислив и го започнав за заштита на црковното наследство, односно на иконите на територијата на општина Свети Николе. Благодарение на тие бизнесмени проектот ќе започне. Значи идејата ми беше сите икони од црквите во руралните подрачја кои што се незаштитени оставени на забот на времето со благослов на владиката Иларион на Македонската православна црква во соработка со НИФ и со МВР, со управата за заштита се разбира да ги собереме и времено оригиналите, да, така да се направат копии и веројатно да ги поставиме копиите. Копи, тоа е ред, ред беше. Нормално тие копии ред беше да ги плати благодарност за господинот Ѓорги Самандов кој што со еден збор излезе. Еве, поздрав до господинот Ѓорги Самандов. Да му се благодарам така јавно, заслужува такво нешто. И јас го поздравувам. Ете така. Значи има така. Го повлекувам зборот. Знаете зашто? Ти кога треба се брани македонштината, силни сме многу, вика србите, лесно е да бидеш србин, тешко да се србува. Ја ќе речам да, лесно е да судираме во гради македонци, али тешко македонизмот да го сочуваме. Сите заедно, некој повеќе, некој помалку да допринесеме, да го зачуваме, верувате, многу има. За зачувување државата помага, сепак не може преку нек да се случат некои големи работи. Мора време, нешто се пак се движи. Шарика Галилеја. Јас го знам господинот Дардан Венецки, знам дека тој е голем патриот, сака да излезат некои работи на површина, меѓутоа не сакам да одам пребргу со некои изјави, не сакам да кажам работи кои што некој друг треба да ги каже. Значи так. Има стручњаци кои што во тој дел ќе се произнесат. Ајде да ги слушаме студентите. Што им препорачале на вашите колеги, еве да речеме од вашата бранша, за се тоа што го научивте за Македонија? Како е ваш совет вашим македонским колегам с которыми вместе работаете на раскопках? Поверьте. Пожалуйста. Вы знаете, я, может быть, покажусь вам очень предсказуемым, но я все-таки, наверное, пожелаю, чтобы они не бросали свое дело и продолжали заниматься. Это все-таки очень важно, мне кажется, даже для мирового сообщества, которое в будущем, может, уже сейчас может получать плоды от этого исследования. Иако одговорот мој би изгледал на еден начин предвидлив, јас сакам да и посакам на нашите македонски колеги да не ја отфрлаат оваа работа, да продолжат со работата, бидејќи плодовите секако ќе бидат. Така, Ката? Катја.
я бы хотела, чтобы мы с друзьями нашими углубляли то сотрудничество, культурное сотрудничество, чтобы развивали как можно больше культурных проектов. Я бы сакала со нашите матерински приятели вече да я продлабочиме културната соработка, да одиме во едно продлабочување на соработката и проектите. Обменивались археологическим опытом, чтобы наши студенты приезжали в Македонию как можно чаще, как можно больше. И наоборот, чтобы к нам приезжали македонские студенты. Мы будем очень рады их видеть. Значит, би сакала да ги разменуваме нашите археолошки искусства. Колку што можеме повеќе ние да довадяме во Македонија на ископување, но исто така и нашите македонски колеги да довадяат во Русија на нашите ископување. Елена? Пожалуйста, Елена. Я бы хотела пожелать нашим коллегам, студентам также, чтобы каждый мог найти свою находку очень значимую. Я бы сакала на нашите македонски колеги да порачам секој од нив да успее да го најде она што го бара, кое што е многу значено. Чтобы каждый нашел свое сокровище. Секој да го најде својата ризница, на вид. И чтобы все достигли высот в своем деле. И сите да напредуваат во својата работа, во својата кариера. Која година сте на факултет? На каком курсе учите се? Я на втором курсе. На втора година. Да. Дали очекувате или планирате постдипломските студии, еве да ги земете во дел за македонската археологија? Ожидаете ли Елена во својом образовании да, потом, например, когда магистратура или кандидатская, например, што ви взяли тему Македонија? Вполне возможно, потому что я уже была участником данных событий, этих раскопок. Все самое можно, бидеќи јас веќе учествувам во овие археолошки истражувања и е можна вариантот. И у меня, в принципе, есть база для написания да, дипломной работы. И јас веќе имам и основа, значи, на кое што ќе ја пишувам дипломската работа. Така, Андрей? Андрей, вы? Ну, почему бы и нет? В нашей жизни нет ничего невозможного. Зашто и да не, во нашиот вот живот нема ништо што е невозможно. Македония очень привлекательна в этом плане. Здесь есть большой исторический фундамент. Македония е много привлечна от той аспект, има богат историска база. Который нужно и возможно исследовать. Кое што треба и мора да се истражува. Катя? Я бы тоже с удовольствием написала работу, потому что я думаю, что это помогло бы нашим странам сблизиться. Я думаю, что... Я с удовольствием бы написала труд на ова тема, и мислам дека тоа ќе има придонес и во сближувањето на нашите земји. У нас много културних связи у обоих стран. И хотелось бы их углублять. И именно, может быть, в своей работе я отразила вот как раз-таки векторы сотрудничества наших стран. Ми имаме многу длабоки и соработки меѓу нашите две земји. И во својот труд, може би, ќе го потенцирам векторот на соработка меѓу нашите две земји. Така. Професор Епанов, ај малку околу рускиот јазик. Сега, не статистички, знаеме дека во социализмот, да, во образовниот систем имавме англиски, руски, германски, француски. Обично имаше доста заинтересирани по рускиот јазик. Сега, во овие транзиционни периоди, гледаме дека стрејци оди англиски, но рускиот колку е запазен? За жал, но во интерес на вистината, мора да кажеме дека во Македонија, на ниво на основно и средно образование, зборуваме, изучувањето на руски јазик е десеткувано од ситуацијата што беше некаде во 90-те години од минатиот век. Додека на нашиот универзитет, Меѓународен исламски универзитет, рускиот јазик кој изучуваат нашите студенти, кој по еден, кој по два семестри, сето тоа е на почетно ниво, почетен курс по руски јазик, но се трудиме да го продлабочуваме. Малку нешто за универзитетот ве молам. Универзитетот Меѓународен исламски университет Гаврило Романович Државин, Свети Николе и Битола, каде што имаме исто така одделение, постои веќе 12 години, функционираме со 5 факултети и 2 институти. Почнавме со факултетот за економија и организација на предприемништво и факултетот за психологија, потоа, како одеа годините, се зголемуваа и факултетите. Отворивме факултет за безбедностно инженерство со 2 насоки, потоа отворивме факултет за информатика и последен во низата е факултетот за правни науки. Исто така имаме и 2 институти
кој што е институтот за економски истражувања и институтот за хуманитарни науки, кои што работат на проекти поврзани во своите области. Колку што разбра дека постдипломски наскоро ќе имате и на правниот факултет? Да, во тек е постапката за добивање акредитација за магистратура на правниот факултет, додека веќе неколку години работиме со магистранти на факултетите за економија и организација на предприемничество, факултетот за психологија и факултетот за безбедностно инженерство. Да. Тоа што е интересно што еден од редките факултети кој е меѓународно признат, односно дипломите се нострифицираат, како да речеме, во повеќе држави. Да, сега ако почнеме да набројуваме каде се работат наши студенти, тоа ќе ни одземе многу време. Немам само за една страна. Но на пример, имаме студенти кои што работат во Велика Британија, двајца психолози и брачен пар кој што завршија кај нас. Имаме студенти кои што работат во Австралија, во Германија и да не набројуваме повеќе. Тоа значи вашите дипломи се признаваат. Секако. Да, тоа го потврдува. Фактите го потврдуваат. Јас да. Не говорам напамет. Најслучајно, бидејќи имав можност да се сретнам со голем број ваши колеги, наистина и тоа се доста звучни имиња во државата Македонија и верувам дека треба да се посети тој универзитет. Ова не е некоја реклама на факултетот, меѓутоа предизвик ми е што имаме еве присутни гости во студиото кај што доаѓаат од еминентен универзитет Исто Гаврило Романович, државен од Тамбов, каде што има голем број студенти со висок просек. Професоре, како е критериумот при вашиот универзитет во делот на колку студентите се инкорпорирани во рамките на едукацијата на образованието? Какви е критерии вашиот универзитет в Тамбове? Сколка студента потом продолжаат находат работу и так далее? В этом смысле. Ну, наш университет является одним из таких динамично развивающихся. Наш университет динамичен, кое-что се развива. Фактически нашему университету уже 100 лет. То и ведь постоит 100 години. 1918 год, когда университет был создан. Значи, университетот е создаден 1918 година. У нас достаточно большие традиции. Имаме големи традиции. И, в общем-то, наш университет является ведущим университетом нашего региона. И наш университет е водачки во нашиот регион. У нас более 100 образовательных программ. Имаме повеќе од 100 образовни програми. И гуманитарные, и естественные науки. И од областта на хуманитарни и природни науки. И бакалаврские программы, и магистерские программы, и докторские программы. Имаме додипломски студии, магистратура и докторат. И, честно говоря, сейчас уже нельзя заниматься образованием, не имея некой международной интеграции. И, честно, искрено говорите, не можеме да се занимаваме со образование или не треба се заминаваме со образование, ако немаме една меѓународна интеграција. И поэтому наши связи с Международным славянским университетом являются еще одной такой ниточкой, которая позволяет делать в том числе и выпускников наших университет, нашего университета значимыми для общемирового практического опыта. И затоа нашата врска, нашата соработка со Международниот славен институт од Република Македонија дозволува еден вид да нашите дипломирани студенти да се стекнат со практично искуство од светско значење. У нас сейчас обучается примерно 15 тысяч студентов. Сега имаме околу 15 000 студенти. Это не самый большой университет, но университет вполне значимый для общероссийского уровня. Значи не е од најголемите университети, но е университет кој што има значење на државно ниво во Русија. Не е мала бројка, 15 000 студенти. Колку магистранти доаѓаат, колку магистри, колку доктори продуцирате? Число магистрантов или докторантов примерно знаете, како вас? Ну, конечно, основные программы это бакалаврские. Основните програми се до дипломските студии, се разбира? Но примерно 20% наших студентов обучаются на магистерских программах. Значи околу 20% од нашите студенти учат на магистерските програми.
Докторантские программы чуть меньше. Докторантские программы все малку, по малку на брой. У нас в настоящий момент обучаются примерно 200-300 докторантов. Сега той брой се движи в сегашнее время около 200-300 докторанты имаме. Но это связано без всяких сомнений с тем, что рынок, к сожалению, требует очень быстрого включения в практическую работу. За жал пазар от бара много брзо включување во практичната работа. И поэтому многие наши студенты, заканчивая бакалаврские курсы, сразу начинают работать. Затоа много наши студенты, откако ќе завршат со додипломските студии, веднаш се вработуваат. Это, с одной стороны, хорошо. От една страна тоа е добро. Но с другой стороны, вот мы сейчас видим, и мы с коллегами из Международного славянского университета об этом же говорили. Но от другой стороны, ние вече за ова зборуваме со нашите коллеги от Международного славянского университета. Что подчас бакалаврские программы, они не дают некого такого высокого академического уровня, они дают больше практической. Чи програмите за додипломски студии не дават едно високо академско ниво, тие дават повече практично знаење. И поэтому сейчас мы очень часто вспоминаем опыт, когда у нас было пятилетнее образование, которое было вполне адекватным для получения классического образования. И ние се подсетуваме на времето, кога кај нас образованието до дипломските студии трае 5 години и кои што беа целосно адекватни за добивање на едно класично високо образование. Така, каква е вашата компарација, само тоа, меѓу македонското образование и вашето образование? Ваше сравнение меѓу македонским образованием и российским? Ну, мы живем, опять я не знаю, как сказать, хорошо или плохо это, во время глобализации всего. Ние живееме во време на глобализација на се и се што. Не можам да кажам дали тоа е добро или лошо. И поэтому знакомство с опытом работы наших македонских друзей позволяет сказать, что наши программы очень похожи. И нашите програми се многу слични. И... Ова го говорам од искуството со кое што го имам со нашите македонски колеги. И, в общем-то, эти программы, они находятся на общеевропейском и, наверное, даже общемировом уровне. И овие программы се усогласени во голема мерка на общоевропско, дури на светско ниво. Потому что мы живем как бы вот в едином пространстве. Мы не можем преподавать без зарубежных профессоров. За то, что ние живееме во еден универзален простор. Не можеме да работиме, да предаваме без професори од странство. Без иностранных студентов. И что без странски студенти? У нас, например, 20% наших студентов это иностранцы. Например, кај нас 20% от броят на студенти се странци. Африка, Азия, дојдат од Африка, Азия, од Европа. И вот поэтому мы сейчас, как мне кажется, находимся в едином образовательном пространстве. И ми се чини, односно, ние се наоѓаме во еден единствен образовен простор. Така, да ја свртам малце картата на историските факти, може? Исторически, поговорим о исторических фактах, можна? Знаете зашто велам? Денеска слушам дека Владимир Владимирович Путин прелетал преку македонската територија, не прелетал преку Турција, од причина што... Сегодня слышу, что самолет вашего президента Владимира Владимировича Путина, его самолет летел над Македонией, а не над Турцией. Это значит, что Македония ему посигурна как держава. Что он здесь чувствуется, скажем, поудобнее, чем над небом Турции. Да. Как вы доживаете, как вы дефинируете все это, я се извинувам, может быть, сум радикален, але я дам возможность, да я слушаме истината. Ако ви леле, ако рекоа дека 913 со Букурешкиот договор беше вина малци на царска Русија за судбината на Македонија. Ве прашам како професор по историја. Значи, а јас сум новинар кој наистина прашам. Договор кој е потписан 1913 году в Букуреште, што тути царска Русија немножко виновата для ситуации в Македонии, как получилось тогда? Ну, как говорится, история не имеет сослагательного наклонения.
Значи во историјата нема можен начин, нема кондиционал. Историја, она така е кака и есть. Историјата е таква каква што е. И, кстати говоря, вот участие в археологических экспедициях еще раз это доказывает. И участвовать в ове археологические исследования уж теднаш го доказывает то, что го велам. Если есть артефакт, то с ним уже очень трудно поспорить. Ако имаме артефакти, с они много тежко може да спориме. И поэтому, вспоминая вот эти договоры, о которых вы сейчас сказали... И зато вспоминайте го договора, за кое-что вие сега зборувавте. Нужно... наверное, понимать политическую ситуацию, в которых эти соглашения подписывались. Треба да се разберат историческите услови во тоа време, под кои услови е подписан тој договор. Но вы, приведя в качестве примера современность, но оно, што го наведовте како современ пример, совершенно очевидно подсказали, что современный этап уже по-другому формирует вот этот политический контекст. И сами откажавте, дека ова современа етапа, ова малку поинако го формулира во нов современ политички контекст. И конечно. Значи ли тоа дека можеме од Путин да очекуваме една подршка, имајќи факт дека Грција и Русија имат подпишано два договори? Можем ли ожидаат сад вашева президента поддршку и политичку? Виду што Русија и Греција уже подписали два договора. И да помогне во овој галиматија со околу прашањето за името. И што бе, може ли ваш президент помоќ в етой ситуации у нас проблема с именем? А не да добиваме непристојни предлози од нашите западни пријатели да се само избришиме и само уништиме. А тоа да го сменим името и идентитет. А не то што нам се советуваат наши западни друзија, што бе ми сами себе уништиме. Кога Путин вели дека е посигурен низ кога лета низ територијата на Македонија. Пожалуйста. Но... како историчар ме прашуваме. Как историк, што ве думаете? Да, я во всяком случае отвечу на этот вопрос исключительно как историк. Как... се разбира, така ќе одговорам на прашањето исключиво како историчар. Человек, который не может отвечать за формирование политического курса. Како човек кој што не може да зборува за определувањето на политичкиот курс. Не само да биде едно неопростување туку да се исправи грешката од 913 царска Русија, а сега да да решај поправица шипку која е тогда сделала царска Русија. Думаю, што как историк я совершенно очевидно должен сказать о том, что сейчас активно формируется вот это славянское единство. Како историчар треба да потенцирам, да кажам дека веќе активно денеска се формира тој еден вид на славянско заедништво, единство, которое, кстати говоря, формировалось еще и до Первой мировой войны. Кое-что се формировало и пред Првата светска война. Здесь вполне очевидно есть некие такие параллели, которые мы можем учитывать. Некои параллели, кои што ние можеме и треба да ги почитуваме. И поэтому как раз, если первостепенная задача будет связана с формированием славянского единства... И ако примерна задача не биде формирање на едно славянско единство... А это как раз находится на повестке дня и Москвы, и, полагаю, Скопје. А тоа е на дневниот ред на Москва и, предпоставувам, и на Скопје исто така. Поэтому можно совершенно очевидно предполагать, что Россия без всяких сомнений поддержит вот эту идею национальной самоидентификации Македонии. И се разбира, несомнено може да кажеме дека Русија секако ќе ја поддржи идејата за национална идентификација на Македонија. Благодарам многу што бевте гости во Гласа на народот. Спасибо вам што били гост в телепередача Голос народа. Спасибо. Благодарам. Почитен вече, беше задоволство и предизвик да бидам заедно со ова прекрасна екипа, која ве даде одговор на многу прашања, особено последните некои минути, што се ваши прашања, а мене беше задоволство да ги пренесам во живот до професорот по историја, а верувам дека сте задоволни од одговорот. Еве, тоа беше задоволство вечера да ги поканам професор Владимир Романов, руски историчар, како и студентите при Факултетот за историски науки при Универзитетот Гаврило Романович Државнин, там во Русија. Професорот Зоран Панов, благодарам
професор при университетот, Славянскиот Свети Николе, и професорот господинот Александар Арсов, инаку првиот човек на Народниот музеј во Свети Николе. Почитувани... Со задоволство, почитувани, еве, благодарам многу за ова ваше внимание. Се надам дека во блиска енина ќе одржиме таа наша голема трибина 24 часа за македонската вистина. Пријатен вечер.